Вие вративте иницијатива за референдум, што не е ваша одговорност, а сега нешто што треба да го вратите, ми кажувате дека било скратена постапка и ние треба да го гласаме. Знаете кај е проблемот, претседателе? Ако ова што ми го зборувате, го зборувате и не разбирате дека имате направено грешка и верувате во ова. Ако ми одговарате колку само да ми одговорите, тоа е во ред. Ама ако ова го зборувате и мислите дека навистина е така и дека никој во собраниево не разбира процедура, не е во ред. Не случајно ви го спомнав член 136. Ако предлогот од деловникот, ако предлогот на законот не е подготвен во согласност со одредбите на овој деловник, претседателот на собранието пред да го достави до пратениците, ќе побара од предлагачот да го усогласи со одредбите на овој деловник. Значи, ќе побара и ќе го врати до предлагачот да се усогласи. Веќе е доставен материјал кој што е фаличен. Колеги пратеници, имате членови на кои што ќе треба да реагираме на крај, сите заедно, не знам како ќе направиме амандман за поправка на тие членови. Навистина не знам како ќе успееме да го поправиме. Значи, тука ќе треба, не знам кои зборови да ги употребам. А вие се дразнувате, претседателе, ваков да го испратите до собранието. Значи, ние нема да имаме право да поднесеме амандман согласно член 150 од деловникот, затоа што во еден член уредувате седум члена. Правно неиздржана ви е целата овој материјал кој што ни е испратен. Баш ќе видам на комисија како ќе успееме да ги исправиме сите грешки во ова законско решение. И место да ги вратите назад до влада, да ги вратите и да реагирате јавно за тоа, да кажете дека некој има време ова да го спреми 40 дена и повеќе, и ни праќа фаличен материјал за кој што пак ќе правиме преседани во собранието, вие во вашиот одговор на моето процедурално ме убедувате дека таква е постапката и ние сега треба да ја гласаме скратенава постапка. Свесни сте, знам дека сте свесни дека овој материјал е пуштен во процедура. И ова е материјалот кој што го имаат пратениците. Ова можеше да се исправи до вчера, пред да го добиеме како материјал. И можевте да го направите и пократко од 15 дена со еден допис. Зошто не ги враќате материјалите, најдобро знаете вие. Ама не е во ред оваа постапка. Пратеници седат тука 120, гласаат за нешто, овие од власта, Господа им е на помош. Погледнете го кога ќе имате време, за што гласате. Ќе дадеме и ние поддршка на законско решение затоа што е за граѓаните. Ама ова вака како што треба да помине, навистина, навистина, навистина не знам кој збор да го употребам за сето ова што го правиме во ова собрание. Не е само да штанцаме. Ќе остане нешто утре, ќе читаат некои по нас што сме направиле ние како мандатен период и како пратеници од овој мандат. Благодарам.